Имав лет Скопје, Загреб, Амстердам и требаше од таму за Вегас. Најголемиот проблем секако настана во Амстердам, кога слетавме таму, имаше некое, прво најавија некое мало доцнење од сат и пол. Влеговме сите патници во авионот и чекавме. Најпрво беше со некое објаснување дека го чистат авионот, па потоа дека полнат гориво, па на крај за одмрзнување на крилата. И чекавме, чекавме, на крајот испадна скоро 6 сати. После 6 сати чекање, пилотот едноставно ни кажа дека не може да полета и дека, ете, треба да се вратиме и треба да одиме на некој трансфер деск за да ни кажат што понатаму. Кога требаше летам, откажа негде 400. Како главна причина го наведуваат времето. А снег, навистина, мислам, според јас тоа што го видов во тој момент, имаше минимално.